Ета и зимскиот сон. Кој вели дека во прво било лесно како песна? Размислуваше Евгенија додека решаваше задачи по математика. Длабоко се издиша, го остави моливот и гласно рече: колку знам толку, доволно е. И онака не ни ставаат оценки. А какви ученици сте вие без оценки? Се чудеше таткото. Супер ученици, одговори Ета. Сите сме супер. Не знам дали така вели и вашата наставничка. И враќа татко й. Прашај ја, ке ти каже. Сигурна е Ета. Но мене друго ме мачи. Навистина, во што е проблемот овој пат? Се вмеша мајка й. Во зимскиот сон, одговори брзо Ета. Замисли, мамо, како би било да не фати зимски сон? Легнуваш на есен, се будиш на пролет. Никој не те буди секое утро. Нема училиште, нема домашни, нема нова година, нема Дедо Мраз, нема санкање, ниту скијање. Ја потсетува татко й. Добро де, може да се разбудиш 2-3 дена. Ке се посанкаш малку и пак ке си легнеш. Да, време е да си легнеш, се насмевна мајка й, погледнувајќи во часовникот. Доцна е, а зимскиот сон е за мечињата, не за дечињата. Подготви се за утре, измеј ги запчињата и дојди да те бакнам за добра ноќ. Мора ли? Праша Евгенија и ги затвори очите. И пред неа се појавија бројки, плусови, минуси, па една голема табела со стотка. Броевите од табелата почнаа да скокаат и да се престоруваат во животни. Осумката се престори во мечка, двојката во зајаче, тројката во верверичка, нулата во желка. Се наредија во колона и почнаа да одат еден за друг. Кој е највисок? Праша мечето. Кој е најбрз? Праша зајачето. Кој е најбавен? Се јави и желката. Ета гледаше со широко отворени очи и не можеше да верува. Ајде, Ета, и викна мечето. Побрзај, време е за приказна пред спиење. Да, но кој ќе ни раскаже и каде ќе спиеме? Мечето се насмевна и мавна со раката, па продзевајќи се и одговори. Во пештерата покрај големиот даб, каде што живее верверичката. Ајде, дојди со нас. Чекајте, првин мора да го средам ранецот, да ги измијам забите, па потоа. Ајде, побрзај, јас веќе паѓам во зимски сон, викна мечето и се изгуби зад едно големо дрво. Ета, Евгенија, слушна. Дали е можно? Дете во заспана маса. Евгенија, разбуди се. Ета полека ги отвори очите до половина и пак ги затвори. Сакаше нешто да каже, но немаше сила. Остави ја, го слушна гласот на татко й. Јас ке ја однесам во незината постела. Кога следниот пат ги отвори очите, надвор веќе беше ден. И знаете ли што? Беше паднал првиот снег. Колку е убаво, си помисли Ета. Кутрите мечиња не знаат што пропуштаат.